Искуството, потпирајќи се врз чесниот и искрен однос спрема граѓаните и желбата за помош, ВМРО-ДПМНЕ ја поседува обврската за да ја гради и развива солидарноста. Грижата за помалку моќните личности и за постарите личности е темелна политичка определба на ВМРО-ДПМНЕ. Од тие причини денес овде во Охрид, меѓутоа и во сите општини во Република Македонија, на пазарите и пред поголемите маркети, волонтери на ВМРО-ДПМНЕ и на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ ќе им помагаат на постарите лица, на пензионерите и на помалку моќните лица во извршувањето на своите основни дневни потреби при набавување на продукти, намирници, пренос на тие намирници и продукти до своите домови, било каква помош која што им е потребна на постарите лица. ВМРО-ДПМНЕ и Унијата на млади сили во иднина ќе продолжи со реализација на вакви општествено корисни активности со кои што ќе им помагаме едноставно на различни категории на граѓани на кои што им е потребна помош. Оваа акција го носи насловот „Се грижиме“ и ќе трае во наредните 20 дена, секој викенд, сабота и недела од 10 до 12 часот пред сите пазари и поголеми маркети во Република Македонија.